Масовно убиство на животни во последните неколку дена се случува во Берово. Смртта на животните била од отрови кои биле фрлани низ улиците кај здравствениот дом, кејот Брегалница и на улицата Моша Пијаде. Насекаде децата одат, бацаа, па однесе дома, па тоа треба да се уништи начисто. Секој кој иска куче дома. На сиџимо, на каишката и дома. Кој е душманот на животните сѐ уште не се знае, но сликата што згрозува од Берово мора да исчезне. Во меѓувреме, во врска со случајот се огласи и градоначалникот Драги Наџински. Во службата наша, тоест во одделението за инспекторат, има неколку поплаки за смртност на кучиња скитници. Чија ќе биде одговорноста за овој масакар ќе се утврдува, но освен за животните, ризикот од секаде расфрланиот отров е голем и за луѓето. Сите отрови, дали се од оние што делуваат бргу или кумулативните отрови, што се отровите за глувци, доколку се отровни за топлокрвни животни, отровни се и за луѓето. Доколку дојде у контакт деца или било кој од нив, може исто да се отрови. Исто како што животното ќе угине, и човекот ќе угине. Што ургентно ќе преземе локалната самоуправа? Ние како локална самоуправа, се разбира, не дозволуваме тие да бидат таму, преку јавното комунално претпријатие и ги отстрануваме.